Еден апел до сите, ве замолувам, во деновите што ги најавивме, сите Кочанчани да се движите пеш или со велосипеди. Дозволете делегациите кои ќе го посетат нашиот град и ќе ја одадат почитта кон сите нас, да се движат послободно, покометно, каде во соработка со МВР ќе има регулирање на посебен сообраќаен режим. Исто така, како што ветивме, градот ќе биде најчист досега што може да биде, и започнуваме со перење на улиците во раните утрински часови. Исто така замолувам сите да ги отклонат возилата од централното градско подрачје, каде чистотата треба да е на највисоко ниво досега. Друга моја препорака до сите институции, јавни, приватни, сите правни субјекти и сите чинители кои работат во овој град. Ослободете ги вработените во периодот во кој следува, за да сите заедно, достоинствено и чесно одадеме почит и благодарност на овој настан.